Книга на пророк Амос, глава 1. Зборовите на Амос, пастир од Текоe, неговите виденија за Израел во доба на јудејскиот цар Озии и Еровоам, синот на Јоас, израелскиот цар, на 2 години пред земјотресот. Тој вели: Господ грми од Сион, гласот му се разнесува од Ерусалим, сточарските пасишта жалат и се суши врвот на Кармил. Господ зборува вака: за 3 злостори на Дамаск, за 4 злочини. Одлуката е неотповиклива, зашто го вршеа галат со железни орудија. Ке пуштам оган на Азаиловиот дом, за да ги изгори вен Ададовите дворци. Ке му ги скршам лостовите на Дамаск, ке ги истребам жителите на викат Авен и жезлоносецот од Бет Еден. Арамскиот народ ке отиде во робство во Кир, говори Господ. Господ зборува вака: за 3 злостори на Газа, за 4 злочини. Одлуката е неотповиклива, зашто одведоа се во робство и му го предадоа на Едом. Ќе пуштам оган врз зидовите на Газа, за да и ги изгори дворците. Ќе ги истребам азотските жители и жезлоносецот од Аскалон. Ќе испружам рака врз Акарон, за да загине филистејскиот остаток, говори Господ Бог. Господ зборува вака: за 3 злостори на Тир, за 4 злодејства. Одлуката е неотповиклива, зашто му ги предаде сите заточеници на Едом и не се сетија за братскиот сојуз. Ке пуштам оган на зидовите на Тир, за да ги изгори нивните дворци. Господ зборува вака: за 3 злостори на Едом, за 4 злодејства. Одлуката е неотповиклива, зашто го гонеше братот со меч, задушувајќи ја својата сомилост, зашто го распламтуваше секогаш својот гнев, зашто го потикнуваше својот бес. Ке пуштам оган на Теман, за да ги изгори дворците во Восор. Господ зборува вака: за 3 злодејства на Амоновите синови, за 4 злостори. Одлуката е неотповиклива, зашто ги распарува галатските трудници, за да ги расшират своите граници. Ке запалам оган над зидовите на Рава, за да и ги изгори дворците, со бојна врева во ден на војна, со бури во ден на виори. А царот ќе им отиде на заточение, тој и неговите кнезови со него, говори Господ. Глава 2. Господ зборува вака: за 3 злосторства на Моав, за 4 злодејства. Одлуката е неотповиклива, зашто коските на едомскиот цар ги спалија во Вар. Ке пуштам оган на Моав, за да ги изгори кариотските дворци, а Моав ке умре во метеж, со бојна врева и со звукот на труба. Ке го истребам судијата во него и ке ги умртвам сите кнезови.
Со него, говори Господ. Господ зборува вака за 3 злодејства на Јуда, за 4 злосторства. Одлуката е неотповиклива, зашто го отфрлија Господовиот закон и не се придржуваа за него. Зашто го отфрлија Господовиот закон и не се придржуваа за неговите одредби. Ги заведоа лажните богови по кои одеа нивните татковци. Ке пуштам оган на Јуда, за да ги изгори ерусалимските дворци. Господ зборува вака за 3 злостори, за 4 злодејства. Одлуката е неотповиклива. Зашто го продаваа праведникот за сребро и бедниот за лесни обувки. Зашто газат по главата на сиромавиот и бедните ги водат на зло. Синот и таткото одат кај истата девојка, за да го обесветат моето свето име. И врз облеките земни во залог лежат покрај секој жртвеник и пијат вино на обвинетите во домот на своите богови. Јас ги истребив пред нив аморејците, високи како Кедар, силни како дабјето. Јас го уништив и плодот на нив и коренот под нив. Јас ве изведов од египетската земја и 40 години ве воде во пустината, за да ја завладеете аморејската земја. Јас издигнав пророци од вашите синови и назирејци меѓу вашите младинци. Нели е така, Израелеви синови, говори Господ? Но вие ги натеравте назирејците да пијат вино, а на пророците им заповедавте: не пророкувајте. Ете, јас ќе ве притискам до земјата, како што притиска кола полна со снопје. Не ќе има богатство за брзиот, силата не ќе го зацврсти силниот. Јунакот не ќе се спаси, стрелецот не ќе се додржи, итриот тркач нема да избега, ниту јавачот ќе побегне. Најхрабрите јунаци ќе бегаат голи во оној ден, говори Господ. Глава 3. Чујте го, Израелеви синови, ова слово кое Господ го зборува против вас, против секој род што го изведов од египетската земја. Само вас ве познав меѓу сите земни племиња, затоа ќе ве казнам за сите ваши гревови. Одат ли двајца заедно, ако не си одговараат? Рика ли лавот во гората, ако нема плен? Пушта ли лавчето глас во дувлото, ако ништо не улови? Паѓа ли птицата на земјата, ако нема клопка на неа? Се дига ли мрежата од земјата, ако ништо не се фати? Труби ли трубата по градот, ако Господ не ја испрати? Господ Бог не прави ништо, а да не им го открие. Господ Бог не прави ништо, а да не им ги открие своите намери на своите слуги пророците. Лавот рика, кој не ке се исплаши. Господ Бог зборува, кој не ке пророкува. Разгласете го ова по асирските дворци и по дворците во египетската земја. Речете: соберете се на планините на Самарија, погледајте
во големиот неред во неа и угнетувањето сред неа, зашто не знаат да прават право, говори Господ. Во дворците натрупуваат насилство и угнетување. Затоа Господ Бог зборува вака: непријателот ќе ја опколи земјата, ќе ги разурне твоите тврдини, ќе ги ограби твоите дворци. Господ зборува вака: како кога пастирот ќе истрага 2 листни коски или делче од уво од лавска уста, така ќе се истргаат израелевите синови кои седат во Самарија на работ на постелата и на леглата. Чујте и посведочете против Јакововиот дом, говори Господ Бог, Бог на двоинствата. Во оној ден, кога ќе го казнам Израел за злосторите, ќе ги казнам и ветилските жртвеници, роговите на жртвеникот, ќе се скршат и ќе паднат на земјата. Ќе ги разурнам зимската куќа и летната куќа. Ќе пропаднат куќите од слонова коска. Многу куќи ќе исчезнат, говори Господ. Глава 4. Чујте го ова слово, васански крави, што престојувате во Самариската гора. Ги угнетувате немокните, ги измачувате бедните, им зборувате на мажите. Донеси да пиеме. Господ Бог се заколна во својата светост. Ете, ви доаѓаат денови кога ќе ве излекуваат со куки, а последната од вас со јадици. Ќе излегувате низ проломи, не обзрнувајќи се никаде, и ќе бидете фрлени кон Ермон, говори Господ. Отидете само во Ветил и грешете во Галгал и множете ги своите гревови. Принесувајте жртви секое утро и десетини секој трет ден. Палете го тестото стасано за жртва благодарница. Прогласете доброволни жртви. Разгласете ги, зашто тоа го сакате, Израелеви синови, говори Господ Бог. Затоа дадов да ви останат забите, чисти во сите ваши градови. Ве оставив без хлеб во сите ваши села, па сепак не се обернувате кон мене, говори Господ Бог. Ви го скратив и дождот на 3 месеци пред жетвата. Го пуштив да паѓа на еден град, ама не и на друг. Едно поле ке се наквасеше, а другото, врз кое не пуштив дожд, ке се исушеше. Така 2-3 града скитаа во третиот за да пијат вода, но не можеа да се напијат, па сепак не се обрнувавте кон мене, говори Господ Бог. Ве удрив со суша и со метлика, ви ги исушив градините и лозјата, скакулците ви ги изедоа смоквите и маслинките, па сепак не се обрнувавте кон мене, говори Господ. Испратив помор на вас, како египетскиот помор. Вашите младинци ги погубив со меч, а коњите ви беа одведени како плен. Ви ги наполнив носалките со смрдеја од вашиот логор, па сепак не се обративте кон мене, говори Господ. Ве разурнав како што Бог ги разурна Содом и Гомор. Бевте како гламна истргана од оган, па сепак не се обративте кон мене, говори Господ. Затоа
Израеле, вака ќе постапам со тебе, и бидејќи така ќе постапам со тебе, подготви се, Израеле, да го пресретнеш својот Бог. Зашто, ете, тој ги создава планините, го создава ветерот, му ја открива на човекот својата мисла. Тој ги создава зората и мракот и се искачува на врвот на земните височини. Господ Бог на војските е неговото име. Глава 5. Чујте го ова слово, што го изнесувам против вас. Тажачката, Израелев доме, падна и веќе нестана израелската девица. Таа лежи на својата земја и нема никој да ја дигне, зашто Господ Бог му зборува вака на Израелевиот дом. Во градот од кој излегуваа 1000, ќе останат 100. Од кој излегуваа 100, ќе останат 10. Зашто Господ му зборува вака на Израелевиот дом: барајте ме, мене, и ке живеете. Не барајте го Ветил, не одете во Галгал, не пајтувајте во Вирсавеја, зашто Галгал ќе биде одведен во робство, а Ветил ќе се претвори во ништо. Барајте го Господа и ке живеете, или како оган ќе ја зафати Јосифовата куќа и ќе ја изгори. А во Ветил не ќе има никој да го угасне пламенот. Тешко им на оние кои ја претворуваат правдата во пелин, кои ја фрлаат честноста во прав. Тој ги направи Плеадите и Орион, тој го обрнува мракот во зора, а денот во најгустата ноќ. Тој ги повикува морските води и ги излева преку лицето на земјата. Господ му е името. Одеднаш и праќа гибел на крепоста и носи пропаст на тврдината. Го мразат човекот што дели правда при вратата и го корат оној што зборува честно. Затоа, бидејќи го угнетувате сиромашниот, истргнувајќи од него данок во жита, во куќите што ги создадовте од делкан камен, никогаш не ќе живеете. Од пријатните лозја што ги посадивте, никогаш не ќе пиете вино, зашто знам многу ваши злостори и вашите преголеми гревови. Го угнетувавте праведникот и примавте подкуп, одбивајќи го сиромашниот при градската врата. Мудрецот молчи во ова време, зашто времињата се толку лоши. Барајте го доброто, а не злото, за да живеете и за да биде Господ Бог на воинствата на вистина со вас, како што велите дека е. Мразете го злото, љубете го доброто. Пазете ја правината при градската врата, па можеби Господ Бог над воинствата ќе му се смилува на Јосифовиот остаток. Затоа Господ зборува вака: Бог над воинствата, Господ. На секоја улица ќе има плач. По сите патишта ќе викате леле, леле. Ќе ги повикаат земјоделците, за да ги лелекаат тажачите, за да тажат. Ќе има плач во секоја лозја, зашто ќе поминам сред тебе, говори Господ. Тешко ви вам, што копнеете по Господовиот ден. Што ќе ви биде Господовиот ден? Темнина, а не светлина. Ќе ви биде како на оној што ја избега на лавската уста,
а мечката го сретна, како оној што влезе во куќа и ја стави раката на ѕид, а змијата го касна. Не ќе ли биде Господовиот ден темнина, а не светлина, мрак, а не сончев блесок? Ги мразам и ги презирам вашите празници и веќе не ми се мили вашите свечености. Кога ми принесувате паленици, вашите лебни приноси не ми се мили. На жртвата благодарница од вашите сгоени телиња и не погледнувам. Отстранете го од мене шумот на своите песни. Не сакам да ги слушам звуците на вашите псалтири. Правдата нека потече како вода и справедливоста како силна буица. Дали ми принесувавте жртви и приноси во пустината 40 години, Израелев доме? Ке го носите Сикут, својот цар, и Кевен, својот бог, звездата на твоите богови, што си ги направивте за себе. Затоа ќе ве преселам во Дамаск, зборува Господ, Бог над воиските е името Негово. Глава 6. Горко им на безгрижните на Сион и на спокојните на Самариската гора, наречени првина на народите, на кои им се обратува Израелевиот дом. Тргнете во Хална и видете, отидете оттаму во големиот Емат, слезете во филистејскиот Гат. Дали им е подрачјето поголемо од вашето? Мислите, далеку е кобниот ден и ја приближувате власта на насилството, лежејќи врз леглата од слонова коска, навалени на постелите, јадат јагниња од стадото и телиња од стајата. Викаат покрај звукот на псалтирот, измислуваат свирки како Давид, пијат вино од врчви и се мачкаат со најдобро масло, но за Јосифовото паѓање не се грижат. Затоа сега првите ќе бидат протерани. Ќе молкне веселбата на раскошниците. Господ се заколна сам себе си. И вака говори Господ, Бог над воинствата. Се гнасам од Јакововата гордост и ги мразам неговите дворци. Ке ги предадам градот и се во него. Ако останат и 10 луѓе во една куќа, ќе умрат. Роднината и горачот ќе се фатат да ги изнесат коските од куќата, ако некој би го прашал оној во аголот на куќата: остана ли уште некој со тебе? Тој ќе одговори: не, тишина. Господовото име не смее да се спомне. Зашто, ете, Господ заповеда и големата куќа се разурнува во делчиња, малата куќа се распукнува во делови. Трчаат ли коњите по стрмните карпи? Дали се ора морето со волови? Вие ја претворувате правдата во отров, а плодот на справедливоста во пелин. Вие му се радувате на Лодабар, кога велите: него зазедовме ли со своја сила каранин? Ха, еве Израелев доме, подигам против тебе, говори Господ, Бог над воинствата. Народ што ќе ве угнетува од Ематскиот влез до пустинскиот поток. Глава 7. Еве што ми покажа Господ Бог. Ете, создаде скакалци, кога прекосот почна да никнува, прекосот по главното косење. Кога го изведоа сиот земјен посев, реков:
Господе Боже, прости, те молам, како ќе преживее Јаков, онолку мал. И Господ се нажали за тоа. Не ќе биде, рече Господ. Еве што ми покажа Господ Бог. Ете, Господ Бог го повикува огнот да казнува. Веќе ја изеде големата бездна и токму почна да го голта полето. А јас реков: застани, Господи, Господи, те молам, како ќе преживее Јаков, онолку мал. И Господ се нажали за тоа. Ни ова не ќе биде, рече Господ Бог. Еве што ми покажа Господ, Господ. Ете, човек стои над зидот, во раката му е висулец. Што гледаш, Амосе? Праша Господ. Висулец, реков. Тогаш Господ рече: еве, ќе го измерам со висулецот мојот израелски народ. Не ќе го штедам веќе. Ќе ги разурна тисаковите високи места. Ќе запустат израелските светилишта. И со меч ќе станам против Еровоамовата куќа. Амаси, ветилскиот свештеник, му порача на израелскиот цар Еровоам: Амос се завери против тебе сред Израелевиот дом. Земјата веќе не ке може да ги поднесува неговите зборови, зашто тој зборува вака: Еровоам ќе загине од меч, а Израел од својата земја ќе биде одведен на заточение. Амаси му рече на Амоса: оди си, гледачу, бегај во јудината земја, таму јади леб и таму пророкувај. Ама во Ветил веќе да не пророкуваш, зашто ова е царско светилиште, царски дом. Не бев пророк, ни пророчки син, му одговори Амос на Амасија. Бев сточар и одгледував диви смокви. Но Господ ме зеде од стадото и Господ ми рече: оди, пророкувај му на мојот народ Израел. Сега чуј го Господовото слово. Ти велиш: не пророкувај против Израел, не пророкувај против Исаковиот дом. Затоа Господ зборува вака: твојата жена ќе блудствува по градот, твоите синови и ќерки ќе паднат од меч, твојата земја ќе биде поделена со јаже, ти ќе умреш на нечиста земја, а Израел ќе отиде во заточение од својата земја. Глава 8. Еве што ми покажа Господ Бог. Ете, кошница со летни плодови. Што гледаш, Амосе? Ме праша. Кошница со зрели плодови, реков. Тогаш Господ ми рече: мојот израелски народ дозреа за пропаст. Не ќе го штедам веќе. И храмските певци ќе ридаат во тој ден, говори Господ. Ќе бидат многу трупови, ќе ги фрлаат на секаде, молчејќи. Слушајте го ова, вие што ги газите сиромасите и што ги сотрувате бедните во земјата. Велите: кога ли ќе помине новата месечина, за да го продадеме житото, и саботата, за да тргуваме со пшеницата, намалувајќи ја ефата, зголемувајќи го сикалот, да измамуваме со криви мерилки, за да го купиме сиромашниот за сребреници, бедниот за лесни обувки, за да ги продаваме триците од житото. Господ се заколна во Јакововата слава. Не ќе заборавам довека ни едно ваше дело. Не ќе ли се стресе од тоа земјата, не ќе ли зажалат сите нејзини жители, не ќе ли се издигне
сета како Нил, не ќе ли се спушти како египетската река. Во тој ден, говори Господ Бог, ќе направам сонцето да зајде напладне и ќе ја затемнам земјата сред бел ден. Ќе ги обрнам вашите празници во жалост и сето ваше пеење во плач. Ќе го облечам во врекиште секоја бедро и ќе ја обескосам секоја глава. И ќе биде како кога се тажи по единец. И што ќе остане, ќе биде како ден на горчливост. Еве, доаѓаат денови, говори Господ Бог, кога ќе испратам глад на земјата. Не глад за леп, ни жет за вода, туку за слушање на зборовите на Господа. Ке скитаат од море до море, талкајќи од север до исток, барајќи го Господовото слово, ама не ќе го најдат. Во оној ден, убавите девојки и младинци ќе премираат од жет. Оние кои се колнат во самарискиот грев и се заколнуваат, така да биде жив твојот Бог, Дане, и така да биде жив твојот љубимец, Вирсавео, тие ќе паднат и никогаш не ќе станат. Глава 9. Го видов Господа како стои над жртвеникот и говори: удри го над вратникот, за да се стресат праговите, и скрши ги над главите на сите, а кои ќе останат од нив, ќе ги погубам со меч. Никој не ќе избега, никој не ќе се спаси. Ако се забијат и во подземјето, мојата рака ќе ги откорне. Ако се искачат и на небото, оттаму ќе ги слезам. Ако се скријат и на врвот на Кармил, ќе ги најдам и ќе ги фатам. Ако се скријат од мојот поглед на морското дно, ќе му заповедам на змевот да ги изеде. Ако отидат и на заточение пред непријателот, и таму ќе му наредам на мечот да ги сосече, ќе ги насочам очите кон нив, но за несреќа, не за добро. Господ Бог над воиските, тој ја допира земјата и таа се тресе, и сите жители на неа ќе затажат. Се издига сета како Нил и се спушта како египетската река. Тој си создаде престол на небесата и својот свод го основа на земјата. Тој ги повикува морските води и ги излева преку лицето на земјата. Господ е името Негово. Израелеви синови, не сте ли за мене како и кушаните? Говори Господ. Не го изведов ли јас Израел од египетската земја, како филистејците од Кафтор и арамејците од Кир? Ете, очите на Господа Бога насочени се кон грешното царство. Ке го избрише од лицето на земјата. Сепак, нема да го сотрам сосем Јакововиот дом, говори Господ. Зашто? Ете, ке дадам заповед и ке го расеам Израелевиот дом меѓу сите народи, како што се сее жито во решето, за да не падне ни зрнце на земја. Сите грешници од мојот народ ќе паднат од меч. Сите кои ќе речат, не е близу и нема да не стигне несреќа. Во оној ден ке ја подигнам распаднатата Давидова колеба, ке ја ги затворам пукнатините, ке ги поправам разурнатите места, пак ке ја созидам како во стари времиња, за да го освојат остатокот на Едом и на сите народи над кои е повикано моето име, говори Господ Бог, Творецот на сето. Еве, доаѓаат денови, говори Господ, кога орачот ќе го стигнува жетварот и гмечителот на грозието сејачот, кога планините ќе потечат со младо вино
и сите ридови ке се пролеваат со него. Ке ја свртам судбината на мојот народ Израел. Ке ги обноват разурнатите градови и ке живеат во нив. Ке садат лозја и ке им го пијат виното. Ке ги засадат градините и ке го јадат нивниот плод. Ке ги посадам во нивната земја и никогаш веќе не ке се откорнат од земјата која им ја дадов, вели Господ, твојот Бог.